Македонскиот Медитеран се почесто го посетуваат и станува се поатрактивен за странските туристи. Дојран не само што го врати стариот сјај во Новорово, туку ги отвори портите за многумина посетители од Србија, Бугарија, па дури и од Русија. Оние кои ги затекнавме на Доранското крајбрежје, велат дека годишниот одмор го минуваат токму овде, се презадоволни од понудата, а некои со години доаѓаат. Јас сам задоволен. Да, многу ми се допаѓа во Дојран и сигурно веќе десетина години наназад сум овдека. Се е навистина пријатно. Чистотата на водата е на задоволително ниво и генерално сум задоволна од се што се нуди. Втора година, да. Идваме тука. Ние сме втора година овде. Од Бугарија сме. И со натрпение чекаме да дојдеме. Храната е преубава. Со еден збор се ни се допаѓа. Речи си од цела Македонија и годинава многумина се одлучуваат годишниот одмор да го поминат токму во топлиот Дојран. Во целина е добро. Посредено е. Ние доаѓаме тука со деца 15 години, ама овие 3-4 години е добро. Дојран е прекрасно, добро е. Ти кажам се со деца, супер, алгите се, нели, цветаат. Добро е. Малку треба нешто да се уреди уште малце, како што кажуваат да е старосведоци. Треба малку и државата да помогне на некој работи. Значи, вака не е лошо, добро е. Од туристичкото биро во Дојран информираат дека капацитетите кои се нудат, односно хотелски и приватни, се полни. Минатата сезона биле регистрирани околу 200.000 сместувања, не сметајки ги туристите кои имаат собствени или речиси од секаде во земјава. Август е можеби најпосетуван месец поради цветањето на алгите, како едниот најзастапената и најатрактивната флора во езерото.